Бугарија ќе испорачува околу 5 гигавати струја дневно од почетокот на октомври до крајот на март идната година, за да се ублажи енергетската криза во Македонија. Со ова ќе се обезбеди непречено снабдување со струја на индустријата и едно од клучните барања на бизнис секторот во државата. Ова е начелно постигнатиот договор меѓу премиерот Димитар Ковачевски и неговиот колега Галаб Донев на денешната средба во премиерскиот кабинет во Софија. За таа цел уште неделава ќе се формира работна група составена од представници на Министерството за економија, ЕСМ и бизнис секторот и нивните колеги од Бугарија, односно од Министерството за енергетика и Државната компанија за производство и дистрибуција на електрична енергија. Клучно е да се договори цената по која ќе се откупува струјата од Бугарија. Договорот мора да биде постигнат во наредните 15 дена, а цената според најавите би била пониска од берзанската, но во согласност со бугарските и ЕУ легислативи. Ако се ова се реализира според динамиката и целите кои што се зададени, сметам дека ќе може стопанството да има цени кои што ќе бидат прифатливи и соодветни на она што одговара на нивните производствени и услужни процеси. Договор е постигнат и околу снабдувањето со газ. Бугарија ќе отстапи дел од своите капацитети за складирање на газ, кои потоа би се испорачувале во Македонија, во зависност од потребите. Покрај тоа, договорен е уште еден интерконектор. Ке бидат постигнати договарања за резервирани на одредени обеми за сместување на природниот газ во магазините, во складиштата во Бугарија, така да Република Северна Македонија да може да користи полноценно учеството во интерконектора и терминалот кој што се гради, газовиот терминал кој што е почнал да се гради во Грција. Техничкиот премиер Галаб Донев најави дека доколку се јави потреба, Бугарија е подготвена да изгради дополнителни капацитети каде што би се складирал течниот газ, кој потоа по потреба би се дистрибуирал во Македонија. Премиерот Ковачевски, која предводеше делегацијата во која беа и шефот на дипломатијата Бујар Османи, министерот за економија Крешник Бектеши, директорот на ЕСМ Васко Ковачевски и председателот на Стопанската комора Бранко Азески, се сретна и со бугарскиот председател Румен Радев, а на средбата исто така се дискутирало за енергетската криза и евентуалната помош од Бугарија. За време на посетата премиерот Ковачевски го посети културно-информативниот центар во Софија.